целта на ова средба е ние да се обединиме и да го враќиме тој дух, некогашен дух на горнореканскиот регион. Затоа со иницијатива на нашите, односно на диаспората и другите членови на одборот, сме го составиле една програма. Програмата е назначена со неколку активности. Првата активност започнува 3 август, тоа е маршот, кој го назначевме Лисејски марш, ќе се реализира на 3 август ова година, со почеток од 9:30 во село Тануше. Значи, од тука почнуваме, после го посетуваме планината, односно дел на регионот на ово село. Потоа, другата активност е во 6 август, посета на Музејот на албанската азбука во Битола. Целта на ова е, бидејќи во програмата на Горнорекански средби е опфатен, односно ќе се остави спомен бележје во џамијата на село Римница, по чест на Фаик Вилдан Дибра, кој бил учесник во конгресот во Битола во создавањето на албанската азбука. Со тоа цел, ние сакаме символично 52 делегати, значи да ги символизираме 52 делегати, да учествуваме во Битола, да го посетиме овој музеј и со тоа цел сакаме на еден начин да го символизираме тоа што учествувале делегатите. Главната манифестација е во 10 август, ќе се реализира во селото Рибнице, Горнорекански крај, и тука имаме неколку активности, односно неколку иницијативи со кои ќе се обележиме. Ќе почнеме со обележувањето на спомен плочата, односно ќе го подкриваме спомен плочата на чест на Фаик Вилдан Дибра во џамијата на село Римница. Потоа почнува програмата, односно културно-артистичката програма. Најпрво ќе се презентираат полифониските песни на горнореканскиот крај, потоа и други активности како што е игри, традиционални народни игри од горнореканскиот крај и други активности, а друга цел ќе имаме и промоцијата на книгата на конференцијата што се одржа во почетокот на оваа година, значи, Река и Албанците од Горна Река. Значи, во склопот на ова и овој акт. Освен ова, ќе имаме и други друштва и ансамбли кои ќе бидат као гости на оваа средба.